Гастритис, непријатна болест на желудечната слузница, која доведува до болни напади. Луѓето кои имаат гастритис знаат колку непријатности носи оваа болест: ограничување при исхрана, намален имунитет, нетолеранција на одредени лекови. Лекувањето се назначува од лекар, но ништо нема да пречи да си помогнете и сами со рецептот што ви го нудиме денес. Состав: два моркови, еден компир, два до три прстофати рендан ѓумпир. Подготовка. Трите состојки се ставаат во блендер и се варат. Непотребно е да се каже дека пред тоа треба да се исчистат. Консумирајте една порција од тоа пире за појадок секој ден. По 3-4 недели ќе забележите позитивен резултат. Болката ќе исчезне, киселината исто. Колку време ќе се зема оваа смеса зависи од индивидуалната состојба. Откако ќе почувствувате олеснување, може да престанете да ја земате, да направите пауза и после еден месец да ја консумирате пак. Се разбира, за време на земањето на овој здрав лек треба да се избегнува пржена и премногу зачинета храна.